Струмичката православна епархија започна со кампања за собирање донации за реконструкција на храмот на светите Кирил и Методи. Во објавата вела дека после неколкуте неуспешни убеди да добијат финансиски средства од Министерството за култура, по чија заштита е објектот. Немале простор освен да побараат помош од верниците, заедно да го заштитат храмот кој е заедничка радост на сите. Вековниот храм Божји кој повеќе од 100 години бил и е наша утеха, надеж, преградка, закрила во премреженијата. Денес се распаѓа пред наши очи. Не смееме да дозволиме незаинтересираноста и негрижата на државните институции да му пресудат на храмот, кој ги надминува и времето и просторот. Не смееме да дозволиме влагата, мувлата и коровот да го нагрдуваат убавото лице на нашата светиња, која се одликува со специфична архитектонска посебност и уникатност и која е еден од белезите на Струмица, се вели во писмената информација од Струмичката православна епархија. Оттаму додаваат дека Министерството не одобрило средства нито за изработка на проект, па сегашниот го добиле како дар од градежната компанија Жикол, која што заедно со стручните лица од Заводот и Музејот во Струмица ја подготвија целокупната документација за реализација на овој голем реконструктивно градежен потфат. Нашата љубов кон храмот на светите Кирил и Методи ќе ги надмине сите ограничувања, по зборовите на светиот апостол Павле. И како што изобилувате во се, во верата, во словото, во знаењето, во секаква ревност и во љубовта кон нас. Покажете го своето изобилство и во ова дело на љубовта. Сите добронамерни граѓани, компании и фирми кои што сакаат да учествуваат, може да донираат на жиро сметката. Стои во информацијата. Инаку храмот е составен од два дела, горна и долна црква. Долната крипта е посветена на светите 15 вериополски свештеномаченици, изградена во 1750 година и се наоѓа под нивото на земјата, додека горната е црква на светите Кирил и Методи, изградена во 1911 година.